Во портал ги објаснувам последиците од договорот. Штетните последици. Они вадат наслов: „Христијан се пазарел.“ Па како се пазарам, за Бога? Како можам така да се пазарам? Браво, Кико! Среќа наша е што малкумина се. Како да едвај чекаат да направиме некаква грешка, како да навиваат да го направиме погрешниот чекор, да се истрчаме, да влеземе во замките кои секојдневно ни ги поставуваат. За да речат: „Видовте, сите се исти, овој е таков, и Мицко е таков.“ Е, нема да им дозволиме и длабоко ќе ги разочараме. Имаме план и размислуваме алгоритамски. И ја гледаме нашата легитимна цел, како што го гледам крајот на овој булевар, од каде што почнавме да се движиме денес. Ние сме народна автохтона македонска политичка партија. И нема ништо понормално за нас, дури би рекол и обврзувачки, е да се водиме исклучиво од гласот и интересите на македонскиот народ. Ние излеговме во досега невиден број по градовите и селата низ Македонија, за да зборуваме со луѓето, без ракавици, лице во лице, да слушнеме што мислат тие, да им ги образложиме нашите аргументи. Направивме досега невидена новина. Тргавме на терен со преку 2000 волонтери, наместо да трошиме пари на скапи кампањи. И на крај не обвинуваат сме молчеле. Е, како молчиме? Како ние молчиме, не има насекаде низ цела Македонија, во секое маало, низ секоја улица. Како молчиме? Па не сме ние тие, драги мои, кои што се заствараат во канцеларии и хотелски сали далеку од очите на јавноста и договараат најсуштествени и најскапоцени национални интереси. Тоа сте вие, господине Заев и господине Димитров. Тоа сте вие, не сме ние тие. Ние сме ВМРО. Ние сме Македонија. Ние не се осмелуваме да бидеме господари на судбината на илјадници генерации. Ние не се осмелуваме да газиме на коските на паднатите херои. Ние не плукаме на гробовите на нашите дедовци. Вие го правите тоа. Затоа замолкнете. Извадете го ВМРО од устите. Не заслужувате да го споменувате тоа име и тие свети четири букви. Кој е Христијан Мицкоски да му каже на народот што треба да прави? Да се обидува да го замајува со скапи маркетиншки трикови и странски пиар советници. Кој ми го дал мене тоа право? Моментот кога одбрав да влезам во политиката, свесно одбрав да бидам слуга на тој мој народ и тоа ќе продолжам да бидам. Не може за национално прашање политички елити да одлучуваат. Ова не се партиски надитрувања. Иако знам дека на СДСМ позициите на партијата се над се, на нас, Македонците, и нацијата ни е се и над се. Нема партиите да одлучуваат за национално прашање. Ќе одлучи нацијата и нејзина одлука ќе биде конечна за сите партии и за сите политичари. И сите заедно ќе излеземе ден та после тоа пред нацијата и ќе се поклониме каква и да биде таа одлука. Народот ќе одлучи.